На откупните пунктови во Штипско и Карбинско денес започна откупот на тутун. Годинава жолтото злато е со род поголем од предходните години, но тутунарите не се весели пред откупните пунктови. За нив категоризацијата и цената на нивната мака не е ниту праведна, ниту доволна. Кажуваат по четврта се да се земе, ако така ништо нема да даваме. Доволите остат на четврта класа, ништо тоа, што 70 динара. Селно да се мачи да се лош. Ништо шо се на тоа. Ептен, джаба мачење. Никогаш. Некој година ќе дават, некој година ќе го взимат. 200 динара не сме задоволни. Во просек до сега е постигната цена од околу 140 денари за килограм тутун, што е далеку под очекувањата на сите. Постои интензивна комуникација, веќе за утре е договорена и со министерот, каде што ќе бидат и преработувачите и самите одгледувачи на тутун. Ова е неочекувано, зашто се тргна со една ваква ниска цена, иако самите откупувачи, тутунските компании, најавуваа дека имат залихи, најавуваа дека сезоната, односно реколтата е со полош квалитет, како што го кажува, но ова што се започна е навистина необјасниво. Најголем дел од семејствата од подплачковичките села екзистираат исклучиво од тутун и секој денар за нив е многу важен. А нашите од тоа чекат. Никој не оди никој работа, нели? 8 души, 10 души од тоа се почекува да земе некој динар. Шо ќе јаде човек од 4 тона тутун ќе земи 2000 евра? Шо ќе праса од тие пари цел година? Орања таму, сејања таму, прскања таму, значи се од... Според откупувачите, годинава тутун има повеќе од договореното, но мора да се најде начин на производителите да им се откупи и вишок произведеното. Оваа година е малку подобра со принос со се. И ќе видиме сега како ќе го оцениме по класи, како идат, се знаат дека на класи се откупува тутуно. Инаку, според понудата на откупувачите, цената за откуп на тутунот се движи од 75 денари за четврта класа до 280 за прва.